Петар Попарсов е револуционер, идеолог, публицист и филолог. Тој е борец за национално, социјално, културно и духовно издигање на македонскиот народ. Човек кој фанатично бил убеден во идејата за независна Македонија и жесток противник на нејзината поделба. Попарсов со својата разнострана активност на македонската историска сцена обстојувал повеќе од 3 децении, пројавувајќи се низ повеќе македонски пулсации. Петар Попарсов е роден на 13 август 1868 година во село Богомила, Велешко. Потекнува од свештеничко семејство со долга традиција, што значи неговото семејство долго време претходно било во служба на народот од својот крај и едно од наистакнатите семејства во областа Азот, кое што било постојано поборник за образование и богослужба на мајчин македонски јазик. Јас сум внук на Петар Попарсов, се викам Попарсов Радомир или Граде. Еден од многуте внуци што ги има Петар Попарсов, а сум внук од неговиот брат Андреа. Фамилиарната лоза на Попарсови екзистира скоро 150 години. Основното образование го завршил во Богомила, а прогимназија во Велес. Во 1884-85 година се запишал во Солунската екзархиска гимназија Свети Кирил и Методи во Солун. Солун во тоа време е најголем македонски град и не само во Македонија, туку тоа е и втор град во европскиот дел на Османската империја по својата големина, град кој што со своите перформанси, културни, политички, економски, одиграл значајна улога во изградувањето на мирогледот на повеќе македонски интелектуалци од овој период. Низ клупите на оваа гимназија поминале повеќе македонски дејци кои дале белег на една цела епоха. Меѓу нив се вбројуваат Ѓорче Петров, Пере Тошев, Дамјан Груев, Гоце Делчев, Борис Сарафов и други. Доаѓањето во Солун е многу важно за Петар Попарсов, бидејќи таму се соочува со една вистина, дека делувањето на бугарската екзархија и на училиштата во кои се предава на бугарски јазик не доведува до она посакувана цел. Прво, многумина од учениците не го разбирале бугарскиот јазик. Барале да се предава на локални македонски дијалекти кои би биле поразбирливи за нив. Многу од нив своето прво бунтовно крштевање го стекнале во ученичките бунтовни во оваа гимназија. Еден таков бунт избил во 1887-88 учебна година, кога Петар Попарсов бил во 7 клас. Српскиот конзул преку домаќинот во гимназијата Темко Попов стапил во преговори со побунетите македонски ученици и им ветил стипендии во Србија доколку заминат да го продолжат своето образование во Србија. Во таа смисла тој успеал да прибере една поголема група македонски ученици, некаде околу 34 мина, и да ги насочи кон Србија. Петар Попарсов во Белград се запишал на филозофскиот факултет на одделот за филологија. Младите македонци во Белград брзо се соочиле со српската асимилаторска политика, која настојувала да ги искористи за српската пропаганда во Македонија. Српските власти во Белград се обиделе од нив да направат вистински срби, дури ја контролирале нивната преписка со домашните, инсистирајќи барајќи писмата до своите роднини да ги пишуваат на српски јазик. Значи, ако некој сакал претходно да направи добри бугари, во тој момент во Белград некој сакал да ги направи добри срби. Таквиот српски став, денационализаторски и асимилаторски, предизвикал огорченост и негодување меѓу младите македончиња во Белград и уште првата година почнало да се јавува незадоволство. Сепак, тоа незадоволство кулминирало во наредната 1888-89 година, кога поголем дел од македонските ученици и студенти веќе во Белград почнале отворено да се спротеставуваат на српските асимилаторски тенденции и тоа предизвикало до еден нов бунт, помасовен бунт меѓу нив во самиот Белград. Ако во Солун тој конфликт го искористи српскиот конзул, во Белград тој ќе го направи тамошниот бугарски конзул. Тој стапува во контакт со побунетите македонски ученици и студенти и им ветува стипендии
доколку заминат и го продолжат своето образование во Софија. Се разбира, при тоа и тој им ја понудил македонската опција, ветувајќи им дека во Софија ќе имаат можност да се организираат врз македонска основа, без при тоа да им пречи власт. Петар Попарсов, со оглед на фактот дека во Белград бил еден од главните организатори, всушност е и првиот исклучен од Белградскиот универзитет, а веднаш по неговото исклучување настаните проблемите во Белград ќе кулминират, па така сега една поголема група, повторно околу 30 на души, меѓу кои ете го имаме Петар Попарсов, тука и Дамјан Груев, Димитар Мирчев, под притисок на српската пропаганда биле принудени да заминат во Бугарија. Во Софија, Попарсов се запишал како редовен студент по филологија на високата школа Свети Климент Охридски. Тој и неговите другари од Белград брзо се поврзале со македонските емигранти кои биле организирани околу весникот Македонија на Коста Шахов. Под влијание на овој весник тие се организираат во Македонско студентско друштво, кое што планира да започне со издавање на едно списание кое што требало да се спротивстави на туѓите пропаганди во Македонија, пред се на српската, грчката и бугарската, но од друга страна започнали да ја промовират идејата за создавање на револуционерна организација во Македонија, која што со сопствени сили треба да го избави македонското население од османска власт. Покрај Петар Попарсов, во друштвото се нашле Даме Груев, Димитар Мирчев, Христо Попкоцев, Никола Дејков и други. Плановите на друштвото биле прекинати во март 1891 година по убиството на бугарскиот министер за финансии Христо Белчев. Тогаш, поради притворање на повеќе негови активисти, друштвото привремено ја прекинало активноста. Кон крајот на 1891 година, од основите на друштвото израснала младата македонска книжевна дружина. Всушност, оваа млада македонска книжевна дружина представува продолжение на тенденциите кои што се појавиле во македонското студентско друштво, и Петар Попарсов е една од круцијалните и најзначајни личности кои што одиграле значајно влијание врз оформувањето и идејните погледи на младата македонска книжевна дружина. Во контекст на своите идеи, младата македонска книжевна дружина започнала да го издава списанието Лоза, а всушност неговото име има едно символично значење, што значи да се побарат назад корените, да се побара каде е нашата лоза. Во тој контекст, ова списание отстапува од вообичаениот јазик и правопис, на кој што дотогаш излегувале сите списанија во Бугарија. Од него се изфрлат оние типични специфични знаци кои што се користат во публицистиката во Бугарија и се настојува се повеќе да се промовира македонскиот говор и неговите особености. Всушност станува збор значи за меките македонски консонанти, како што се гласовите Ќ, Ѓ, Њ и Лј. Петар Попарсов е првиот македонец кој во еден расказ за меките македонски консонанти користи форма на графеми, онака како што Кмисирков ги употребил 11 години потоа во книгата за македонските работи. Кога ја создава младата македонска книжевна дружина списанието Лоза, со еден текст на Мокров го објавува, го кажува животот на населението во Богомила и во Азот, под каков терор живеат и така натака. Он исклучува сакал македонскиот јазик да стане и литературен македонски јазик. Поради сето тоа, бугарските власти движењето на лозарите го квалификувале како сепаратистичко и го забраниле списанието. Имено провладиниот весник Свобода, кој што најчесто ги изразувал ставовите на владата на премиерот Стамболов, ќе напише еден негативен коментар за тие што го основале списанието Лоза. Едноставно ќе вели дека тие сметаат дека нивната татковина е Македонија, дека се наследници на Филип и на Александар. И на сите што биле во младата македонска книжевна дружина и во списанието Лоза, им станало јасно дека и во Софија не може
да ги развиваат своите идеи така како што ги замислувале. Во меѓувреме, во јули 1892 година, малку пред да наполни 24 години, Петар Попарсов дипломирал на Филолошкиот факултет во Софија и се вратил во татковината Македонија. Вистинската револуционерна активност на Петар Попарсов започнува по неговото враќање во Македонија. Не случајно Попарсов се нашол во комбинациите на Иван Хаџиниколов и Даме Груев за формирање на револуционерна организација. Есента 1893 година Попарсов станал професор во Солунската екзархиска гимназија. Тој овде веднаш се поврзал со својот соученик од Солун, Белград и Софија, Даме Груев. На 23 октомври или 4 ноември 1893 година Попарсов учествува на основачкиот состанок на Македонската револуционерна организација заедно со Даме Груев, Иван Хаџиниколов, Христо Татарчев, Андон Димитров и Христо Батанџиев. Конкретното конституирање на Македонската револуционерна организација се случило на Богојавление 1894 година, кога споменативе 6 мина се прогласиле за членови на Централниот македонски револуционерен комитет. Тогаш е утврдена и целта на организацијата, дефинирана како извојување на политичка автономија на Македонија во рамките на османлиската држава, а како средство за остварување на оваа цел е предвидено востанието. Со оглед на фактот дека Попарсов бил човек на перото, на истиот состанок тој бил задолжен да подготви нацрт устав за организацијата и да напише една книшка за разобличување на политиката на бугарскиот премиер Стефан Стамболов спрема Македонија. А во тој контекст би влегло и разобличувањето на улогата на бугарската екзархија. Уставот кој што е изработен од страна на Петар Попарсов, а потоа и прифатен од останатите членови на Централниот комитет, всушност ја утврдува структурата и идната поставеност на Македонската револуционерна организација, а тоа е всушност врз строги централистички начела, при што најгоре, највисоко во хиерархијата на организацијата стои Централниот комитет, а потоа под него доаѓаат окружните, околиските и најдолу стојат селските комитети како основни клетки на организацијата. Во ноември 1894 година од печат излегла книшката Стамболовштината во Македонија и нејзините представници, која Попарсов ја објавил под псевдонимот Вардарски, а како место на издавање стои Виена, иако таа била отпечатена во Софија. Оваа книшка името го добила по бугарскиот премиер Стефан Стамболов. Терминот Стамболовштина треба да се свати како систем на политика и бескрупулозно практикување на власта за остварување на целта. Таквата Стамболовштина имала бројни представници во Македонија, кои преку екзархиските црковни училишни општини действувале во прилог на бугарските интереси. Преку оваа книшка Попарсов ја открива основната цел на бугарската пропаганда, која преку екзархиските цркви и училишта со подкупување настојувала да создаде во Македонија бугари. Меѓутоа, Петар Попарсов на ова одговара: екзархијата дава пари и купува ветер, зашто народност со пари не се купува. Тоа е толку деликатно нешто кое што сетили дека го пазариш, изветрува. Оваа книга е една од првите позначени, така ќе се изразам, манифести на Македонската револуционерна организација, во која се трасира патот за македонската посебност во однос на соседите, особено во однос на бугарите. Независно од тоа што книгата е објавена под псевдоним и друго место, стои друго место на објавување, бугарските власти сепак брзо разбрале кој стои за оваа книжка, па набрзо следната учебна година 94-95 Попарсов веќе не добил работа во Солунската екзархиска гимназија. Во меѓувреме станал содружник на книжарницата на Иван Хаџиниколов и ја извршувал улогата на секретар на Централниот комитет. Во првата половина на 1895 година Попарсов престојувал во Велес за да го проучи и попречи действувањето на српската пропаганда во Азот.
Неговите заложби против српската пропаганда се обидела да ги искористи екзархијата, поради што го назначила за секретар, инспектор на училишниот оддел при Велешката митрополија. Попарсов брзо ја согледал екзархиската игра и по еден месец поднел оставка. За време на великденските празници 1895 година Попарсов во Велес се сретнал со Гоце Делчев и го запознал со состојбата на револуционерното дело во Велес, истакнувајќи при тоа дека интелигенцијата во тој град тешко се превиткува, заради безбројните поделби на социјалисти, анархисти и други, иако сите биле добри момчиња. Во учебната 1895-96 година Попарсов бил назначен за директор на прилепските училишта, од кои повеќето биле финансирани од самата општина. Во тој период Попарсов бил именуван за председател на Прилепскиот околиски комитет. Во негово време ослободителното дело во Прилеп забележало значајни успеси. Бројот на членовите се зголемил на 300, а биле набавени и околу 40 пушки. Доследен на принципите на организацијата и своите ставови, Попарсов во Прилеп не му дозволил на главниот екзархиски инспектор Васил Канчов, подоцна министер за образование на Бугарија, да изврши надзор на прилепските училишта под изговор дека тие биле автономни. На крај, сепак му дозволил на Канчов да влезе во училиштата, но како приватно лице, а не како официјално лице. За време на великденската ваканција 1896 година, Попарсов како председател на Прилепскиот комитет учествувал на првиот конгрес на организацијата во Солун. На конгресот тој имал водечки збор по прашањето за надворешните пропаганди во Македонија и нивните последици. Неговите заложби во врска со тоа прашање нашле одраз во новиот устав на организацијата, кој оттогаш била преименувана во Тајна македонско-одринска револуционерна организација, ТМОРО. Интересно е тоа што Петар Попарсов како голем авторитет успеал за време на овој конгрес да издействува за Прилепскиот комитет еден посебен статус, а тоа е правото овој комитет директно да комуницира со Централниот комитет без посредство на Битолскиот окружен комитет. Во 1896-97 година Попарсов бил назначен за главен учител во Штип. Истовремено, од Централниот комитет бил назначен за председател на тамошниот окружен комитет. Во овој период Штип представува значаен и клучен стратешки центар на македонската револуционерна организација во североисточна Македонија, а доволна подкрепа за тоа е фактот што Штипскиот комитет претходно е основан лично од Дамјан Груев, човекот кој што ја создаде македонската револуционерна организација, и тука тој работеше една година заедно со Гоце Делчев, а по заминувањето на Груев од Штип, на оваа позиција остана Гоце Делчев. Сега доаѓа уште една клучна личност да раководи со овој стратешки пункт, а тоа е Петар Попарсов. Меѓутоа, со оглед на тоа што овој пункт е поблиску до бугарската граница, тука се чувствува пак и влијанието на враковниот македонски комитет, кој што често пати е злоупотребуван од страна на бугарските власти за истакнување на бугарските претензии кон Македонија. И во таа смисла интересна е агитацијата на Петар Попарсов, за да се зачува самостојноста на организацијата, таа оде во насока. Многу позната е неговата девиза: секој што однадвор ќе ни ја подари слободата, всушност ќе ни ја земе земјата. Револуционерната активност на Петар Попарсов била прекината со виничката провала од ноември 1897 година. Причината за провалата било убиство на еден богат бек и еден активист на организацијата во Виница од страна на една разбойничка банда која навлегла од Бугарија заради плячка. Власта при истрагата во врска со двојното убиство брзо налетела на мрежата на организацијата. За време на истрагата било откриена поголема количина на оружје кое организацијата тајно го складирала во североисточниот дел на Македонија. За време на истрагата биле приведени и жестоко измачувани околу 600 лица, а околу 2000 луѓе за да се спасат од измачувањата побегнале преку граница. Ете во екот на оваа истрага е приведен и затворен и председателот на Штипскиот комитет Петар Попарсов. Тој во меѓувреме, од кога започнали истражните действија, имал можност да побегне и да се сокрие, да ја избегне тортурата на власта, меѓутоа согласно политиката која што била протежирана од Централниот комитет, намерно останал на својот пост како председател на комитетот,
за да се покаже пред населението дека интелектуалните водачи, организаторите во такви критични моменти не го напуштат на населението, туку остануваат заедно со него да ги споделат сите страданија. И покрај жестокото измачување, Попарсов се држал достоинствено и не признал ништо. При тоа зборувал дека не ја одобрува работата на Турција и ако тоа се смета за вина, тој е виновен. Судскиот процес во врска со овој настан бил изведен преку специјален воен суд во Скопје во март 1898 година. Судот го осудил Поп Арсов како политички престапник заради организирање на востание на вечен затвор во окови. Петар Попарсов е прв основоположник на Македонската револуционерна организација, кој поради револуционерна активност бил осуден на доживотен затвор. Покрај него биле осудени Мише Развигоров, Димитар Мирасчиев, Јосиф Даскалов, Александар Икономов, Јеромонах Козма и други. Осудените во април 1898 година биле спроведени во затворот Подрум Кале во Мала Азија. Од писмата на Попарсов до неговата мајка и до другите познаници дознаваме дека условите во Подрум Кале биле крајно нехумани. Споминувајќи ја неиздржливата влажност во затворските простории, суровото однесување на затворениците и персоналот. Секојдневната храна во затворот била леп и прас. Поради тоа таму, коските се толчат во прав и се јадат со апетит, а се јаде и тревата што расте, вели Попарсов. Смртноста во овој затвор била 30 пати поголема отколку при нормални услови. Со тек на времето еден дел од осудените во врска со ова провала биле преместени на островот Родос, каде што условите биле нешто полесни, но Петар Попарсов останал и понатаму да ја издржува казната во затворот во Подрум Кале. Петар Попарсов, преку една дописна картичка адресирана до брат му Андреја во Богомила, се обратил до австро-унгарскиот конзул во Скопје со молба да се заложи за нивно преместување на Родос. Такви барања биле испратени и од нивните родители, меѓутоа и понатаму останале во Подрум Кале. Во јули 1901 година ним им се придружила една поголема група македонски револуционери кои биле осудени поради Солунската провала. Меѓу нив се нашли членовите на Централниот комитет Христо Татарчев, Иван Хаджи Николов, Пере Тошев и Христо Матов. Во јуни 1902 година во Подрум Кале дошол и Даме Груев кој бил осуден поради поп Ставревата провала. Ако поинаку погледнеме, можеме да забележиме дека во 901, во 902 година, во Мала Азија, во срцето на Анадолија, може практично да функционира паралелен централен комитет, бидејќи од вкупно 6 мина основоположници на организацијата, дури 4 се нашле тука, а покрај тоа имаме уште 20 дополнителни членови од Централниот комитет, во случајот како што беа Пере Тошев и Христо Матов. Таквата концентрација на толку авторитети на едно место создала услови за бескорисни меѓусебни расправи, без можност за нивна конкретна реализација и конструктивни потфати. Во затворот дошло до разидување помеѓу повеќето од нив. Оваа напната состојба била прекината во август 1902 година, кога султанот Абдул Хамид II по повод 25 годишнината од своето устоличување прогласил амнестија за 36 македонски затвореници. Меѓу нив бил и Попарсов. Во средината на септември 1902 година Попарсов со другите амнестирани се вратил во Солун. Оттаму власта го интернирала во родното место. По солунските атентати во 1903 година, Попарсов повторно бил уапсен и спроведен во затворот во Скопје. Меѓутоа, поради отсуство на докази за неговата вмешаност во атентатите,
тој бил ослободен на 1 август, еден ден пред започнувањето на Илинденското востание. Во септември 1903 година по барање на Централниот комитет од Солун, Попарсов бил назначен за учител во Скопје за да ги координира активностите на организацијата во овој град. Во јануари 1904 година Попарсов бил коптиран за член на ЦК во Солун. Меѓутоа, тој бил свесен за ситуацијата во организацијата, односно за нефункционалноста и за општата криза во која што истата се нашла, па затоа по подстрик на Ѓорче Петров, Попарсов решава да се повлече од Централниот комитет со надеж дека Централниот комитет набргу потоа ќе се самораспушти и тоа ќе доведе до свикување на еден општ конгрес на организацијата. Попарсов испадна дека бил во право за првото, бидејќи навистина еден месец подоцна Централниот комитет се распуштил, меѓутоа требало да се почека извесен период за да се свика нов конгрес на организацијата. Од тогаш, по Дорилскиот конгрес во 1905 година, организацијата обстојувала без својот највисок раководен орган. Попарсов во Солун останал до средината на 1904 година, кога повторно од власта бил интерниран во Богомила. За животот на Петар Попарсов повише дознавав од мојата мајка. Она, како дете од 7-8 години, памти и го видела тогаш мојот дедо Петар Попарсов, кога дошол во нивната куќа на разговор, тоа е во 1905 година, да ја види состојбата во Богомила, во Азот, од пропагандните сили, и он во тоа време прави разговор со авторитетни личности во Богомила и дојдува до едно сознание дека имаат влијание и србите, и бугарите, и грците. Меѓутоа, он е задоволен што населението не го губи јазикот, обичаите и све останува како што си било во негово детство. Он си носил своје куферче и во него документи и воедно си носил прибор за послужување приликом јадење, затоа што во тоа време во Богомила и околните села секаде приборот бил дрвени лажичци, дрвени што викаат тањери и така натака. Поради постојаниот прогон од власта, Попарсов во август 1904 година бил принуден да замине за Бугарија. Во периодот од 1904 и 1905 година организацијата се нашла на крстопат, а проблемите пред се избувнувале околу идното устројство на организацијата. Петар Попарсов заедно со плејада други дејци, како што се Пере Тошев, Ѓорче Петров, Герџиков и така натаму, ја зазел страната на така нареченото демократско-реформско крило во организацијата, кои што се залагале за една поширока демократизација и децентрализација во истата. Ставовите на Петар Попарсов, прокламирани неколку години претходно во неговата Стамболовштина, нашле свој одраз и во вториот окружен конгрес на Солунскиот округ, каде што меѓу другото се потенцира дека бугарската екзархија треба да се смета за непријател, исто толку опасен како што биле и патриаршијата, српската пропаганда и останатите пропаганди. Поради тоа, организацијата требало да го ограничи влијанието на екзархијата и нејзините институции да ги замени со чисто народни. Петар Попарсов не учествувал на Рилскиот конгрес во 1905 година, но од истиот бил назначен за задграничен представник на ВМОР заедно со Ѓорче Петров и со Димитар Стефанов. Со тоа што бил задграничен представник еден од најголемите борци против бугарското инволвирање во организацијата, во тој период Петар Попарсов се стремел да не се добива никаква помош од бугарските официјални институции, па затоа со оглед на нужноста од материјални средства во организацијата, истите биле принудени материјални средства да обезбедуваат од македонските емигранти и тоа по насилен пат. Токму затоа Петар Попарсов бил и уапсен како еден интелектуален виновник за тоа што се случувало за насилното собирање на материјални средства. Според српските дипломатски извештаи од Софија,
Попарсов во тој период останал најдоследен борец за независност на Македонија. Тој сметал дека организацијата треба да остане наполно независна спрема Бугарија и спрема другите балкански држави. Во еден напис во весникот Балканска трибуна, Попарсов за расколот во организацијата ја обвинува бугарската влада и оние револуционери што ја прифатиле нејзината поддршка, при тоа одстапувајќи од принципите на организацијата. Според Попарсов, овие револуционери се ставиле во иста улога како грчките и српските чети во Македонија, кои биле во функција на Белград и Атина. Во меѓувреме, Попарсов ги водел подготовките за весникот Македонија, кој требал да ја афирмира идејата за автономија на Македонија и да ги обедини сите македонци независно од нивната верска, национална и политичка ориентација. Значи, во овој период по Рилскиот конгрес Петар Попарсов се повеќе станува близок соработник со дејците од Серскиот и Струмичкиот револуционерен округ, а кон оваа групација главни раководители на теренот се Јане Сандански и Христо Чернопеев, а тука тежне кон оваа група и Пере Тошев, кој што меѓувреме е пак член на Централниот комитет на организацијата. Во дипломатските извештаи тој е етикетиран во тој период како главен политички водач на оваа групација, кој што на некој начин цело време се залага за доследно спроведување на усвоените акти од Рилскиот конгрес, што значи целосна демократизација и децентрализација во македонското ослободително движење. Кон крајот на 1907 година, Попарсов како интелектуален водач на групацијата околу Сандански бил затворен од бугарските власти поради убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов од страна на Тодор Паница. Меѓутоа, поради отсуство на докази за негова директна вмешаност во двојното убиство, во средината на февруари 1908 година бил ослободен. По младотурската револуција од 1908 година, Петар Попарсов се настанил во Скопје и зел активно учество во општествено-политичкиот живот по воведувањето на устав во империјата. Петар Попарсов останал на страната на оние сили од македонското движење кои беа за реформа и демократија, тоа е крилото на Јане Сандански, кој што се трансформирало во легално политичка партија, тоа е Народната федеративна партија, и во тој контекст во 1908 година Попарсов се нашол на листата за пратеници во Османскиот парламент на Народната федеративна партија. Иако освоил мнозинство на гласови, сепак не успеал да влезе во Османскиот парламент поради игрите кои што дошле од страна на Младотурскиот комитет. Во текот на 1909 година Попарсов воспоставил блиска соработка со младотурците и зел учество при мобилизирањето на доброволци за походот на Цариград против султанот Абдул Хамид II. Во 1910 година, за време на изборите на мирски советници при Скопската епархија, Петар Попарсов развил поширока активност. Така, при еден народен собир во црквата Света Богородица, Петар Попарсов се заложил за враќање на прогонетиот митрополит Теодосиј Гологанов, кој што влегол во немилост поради неговите обиди за обновување на Охридската архиепископија. Исто така, на истиот овој говор, тој рекол дека ќе се залага за отворање на еден државен универзитет, односно на една виша педагошка школа, која што подоцна би добила статус на државен универзитет. Во овој контекст интересно е како архимандритот Неофит ја гледа активноста на Петар Попарсов. Имено во едно писмо до бугарскиот екзарх Јосиф, архимандритот Неофит пишува: доколку дојде до спојување во Скопје на македонштината на господин Крсте Петков Мисирков, на сепаратизмот на неговото високо преосвештенство Теодоси и на автономштината на господин Петар Попарсов, тоа би представувало една огромна штета за бугарштината во Македонија, па дури би представувало една трагедија за неа. Во текот на оваа акција Попарсов ги добил потребните гласови за мирски советник. Меѓутоа, екзархијата не само што не го потврдила изборот, туку го отпуштила од педагошкото училиште. Есента 1912 година започнала првата Балканска војна. Војна за поделба на османлиското наследство на Балканот меѓу балканските држави – Србија, Грција, Бугарија и Црна Гора. За време на Балканските војни Петар Попарсов се повлекол во Велес, меѓутоа бидејќи Велес паднал под власт на српските војски, тој веднаш се нашол на удар на истите.
Знаеме каква беше неговата активност во Азотско и борбите против српската пропаганда, па од тука тој морал да се крие во случајот во куќата на неговиот пријател Ангел Коробар. Во овие критични моменти за Македонија, Попарсов организирал една семакедонска конференција која се одржала на празникот Свети Архангел. Покрај Попарсов, на конференцијата присуствувал и Димитрија Чуповски, кој дошол специјално од Русија. Поканетите представници од другите делови на Македонија, поради војните состојби, биле спречени да дојдат на собирот во Велес. На конференцијата се разговара да се испрати македонска делегација до Лондонската мировна конференција, која што треба да го постави прашањето за самостојна, независна или автономна Македонија, ако треба и под покровителство на големите сили. Меѓутоа, ова акција е спречена од страна на српските власти. Поради прогонот од страна на српските власти, Чуповски итно ја напуштил Македонија и заминал за Русија, каде почнал да го издава Македонски глас и да испраќа меморандуми до големите сили и балканските држави, во кои ги прокламирал барањата на македонскиот народ. Попарсов, во прво време прикривајќи се од српскиот прогон, не успеал да замине за Европа. Едвај околу Втората Балканска војна, тој успеал да го напушти Велес и да замине за Бугарија. Во 1914 година Попарсов се вработил како наставник во прогимназијата во Костенец, во близина на Софија. Набрзо потоа, Македонија одново била засегната од виорот на војната и од нови поделби. Крајот на Првата светска војна и предстојната мировна конференција во Париз на Попарсов му влеале нова надеж за обединување на поделената Македонија и нејзино конституирање како самостојна политичка единица. Во тој контекст, во тој период се возобновува една нова организација наречена како привремено представништво на поранешната ВМРО и всушност Попарсов е единствен од основачите на некогашната македонска револуционерна организација кој што го потпишал апелот на привременото представништво на бившата ВМРО со кое што се бара воспоставување на автономна Македонија. Во овој период, ставовите на Попарсов во врска со Македонија најдобро се представени во неговата статија «Распнија», која е објавена во билтенот на привременото представништво. Во неа, тој изразува надеж дека представниците на големите сили нема да допуштат поделба на Македонија повтор пат, само затоа што сите околу неа викале «Распнија». Во овој текст Попарсов меѓу другото пишува: Прво, Македонија, која граничи со сите балкански држави и го зазема срцето на полуостровот, представува наполно заокружена географско-историска целина, која не може да се дели врз основа на никаков принцип. Таа има природни граници што ја делат од сите балкански држави. Високо до небото Шар и Пирин, Осоговските планини и Галичица и широкото Бело море. За тие предели ниту една од балканските држави нема други интереси освен амбиции, романтизам и империализам. И второ, дележот на Македонија представува убиство на еден жив организам создаден од природата и вековите. Дележот на Македонија ќе биде срам и укор за дипломатијата ако таа навистина сака да стави ред на Балканот, во што не треба да има сомнеш. Зашто ред на Балканот може да се стави само при зачувувањето на целоста и самостојноста на Македонија. Инаку никогаш. А потоа се обраќа на разумот и на совеста на Европа и на Америка да се застапат за Македонија и затоа тој вели не распнување, туку дека Македонија треба да се обедини, значи поделените делови на Македонија треба да се обединат во една единствена провинција и да се создаде автономна и независна Македонија, ако треба и под покровителство на големите сили, како меѓународен протекторат, значи со престолнина во Солун. Проникливиот Попарсов, имајќи ги предвид повеќогодишните војни меѓу балканските држави за поделба на Македонија, како и фактот дека македонската поделба представува мотив за нови војни, пишува: Македонија дури и да ја немаше, би требало дипломатијата да ја создаде,
за доброто и мирот на Балканот. Идеалите на Попарсов биле погребани на Париската мировна конференција во 1919 година. Со оглед на самоистребувачката ситуација која завладеала меѓу македонските дејци во Бугарија, Попарсов во својата зрела доба останал воздржан, внимателен, резервиран, речиси со недоверба кон сите. Во тоа време контактите многу биле отежнати, откако Петар Попарсов заминал во Бугарија. Ние сме више под моите родители, па и ние како деца растене во државата Срба, Хрвата и Словенеца краљевина. Дедо Андре е одведен од страна на четниците на Јован Бабунски на самиот ден на неговата слава Петковден на 27 октомври и во вечерните часови е одведен во планината Осојница со уште два соселани од Богомила, таму се убиени, масакрирани и оставени. И практично он прилично е разочаран кога го разбира моментот дека е брат му убиен. Затоа што истата политика ја притежавал и Андреј Попарсов како и Петар Попарсов. Постојат индиции дека при крајот на својот живот одржувал врски со новата генерација млади македонски интелектуалци околу македонскиот литературен кружок во Софија. 1930 се пензионира и меѓувремено се жени за професорката во женска гимназија во Солун, Кристина, и се жени само поради тоа да биде во друштво. Скромен и повлечен, Попарсов починал по кратко боледување на 1 јануари 1941 година во Софија. На неговиот погреб збор зел младиот македонски интелектуалец Ангел Динев, кој се обратил со следниве зборови. Ти, Петре, работеше за издигање на националната свест на македонците и се бореше против бугарските, српските и грчките пропаганди, кои во своите стремежи да не асимилираат, меѓусебно се караа. Можеби Петар Попарсов во очите на јавноста е многу помалку познат во однос, например, на Гоце Делчев или Дамјан Груев, еден од исто така основачите на македонската револуционерна организација, меѓутоа сепак треба да имаме предвид дека Петар Попарсов делуваше повеќе на образовен и на интелектуален план отколку на воен план. Постојат училишта во Република Македонија кои го носат името Петар Попарсов, такво училиште има и во Скопје. Потоа неговата куќа во родната Богомила е обележана како еден историски споменик. Исто така имаме две монографии посветени на Петар Попарсов и книгата Стамболовштината во Македонија е преведена од бугарски јазик на македонски и објавена во Република Македонија. Името Петар Попарсов за мене е обврска, голема привилегија и не е тоа само моја лична активност и моја лична заложба за Македонија како земја, како држава, значи тоа е една фамилиарна обврска која што трае овие 150 години. Сите граѓани на Република Македонија го живеат сонот на основачите на ВМРО, на илинденците, на сите оние дејци кои што со текот на годините и подоцна, значи за времето на Асмом, што се бореле за Македонија, кои што придонеле сите ние денеска да живееме во Македонија, во слободна земја и самите да ја креираме нашата иднина.